Почитувани гледачи, добродојдовте во две емисии пред крајот на оваа година, во ова предбожична и предновогодишна атмосфера. Три емисии не бе во живо, еве сега повторно малку се видиме, сите заедно. Едната емисија беше една реприза на еден преубав оф-роуд на Плачковица, два дена, која ја возевме од планинскиот планинарскиот дом Вртешка до Берово. Потоа имав еден патепис од Сингапур, каде што прв пат во животот бев. И потоа имав третиот петок, овој се последниот. Имав една репортажа од Токио и Осака. Меѓу другото имаше таму и едно интервју со премиерот на Република Македонија Никола Груевски. Еве сега конечно да се видиме во живо сега и едниот петок пред нова година. Она што се случуваше дока јас се теде си бев тука е дека тоа никогаш во животот не ми се случувало, а многу сум патувал. Моето патување предизвика толку внимание, вклучително да има и насловни страници на весници, на портали. И му се заблагодарувам на колегата Бранко Геровски и го замолувам да ми прати еве на адреса овде во Томато студио фактура да уплатам за толкава промоција што ми направи. Тоа во Америка се плаќам со големи пари, ама еве ја немам толку многу, нешто ситно и би му платил. Со тоа што би сакал да му порачам дека она што нив како новинари од што ја бранеа, што го бранеа криминалот на Велија Рамковски, а сега пласирани во нови медиуми, што телевизија, што портали, што весници, оно што ги убива и што ги уништува и што им прави да се нечитани, негледани, не цитирани, е двојниот стандард. Ги утепува двојниот стандард. Значи, без разлика колку е на власт оваа власт сега што е, значи владата Никола Груевски или председателот Ѓорги Иванов или претходните председатели на држава и на влада, новинарите постојано оделе со нив. Некогаш повеќе, некогаш помалку, еве сега беа во Марсеј пред некој ден. Никогаш за никого не беше поставено прашањето тој е тој отишол таму и таму со тој и тој. Мислам, кој е тој герој што те тера тебе вака да направиш весник и портал со насловна страна што бара Миленко таму? Кој е тој? Ја имам 30 години кариера у овој спорт, у овој бизнис. Мислам, прво мислам дека весникот не може да ти го продаде тоа таква таков скандал наречен од твоја страна, од причина што Миленко е премала фигура, преситна риба и пренеинтересен за да можеш да продаваш цел весник со таква историја. Тоа е прво, а второ имаш други новинари серија од кои има и многу млади. 5 месеца бил, 6 месеца, 3 прилога, 5 прилога, па отишол со претседателот, со премиерот. Тоа е прво, второ е исто двојниот стандард што те утепува во последната или предпоследната твоја колумна, каде што велиш вака, би цитирал отприлика во смисла на мојот пријател министар тој и тој, мистично министерот за правда, и мојата пријателка, вице-премиерката, мистична министерката за евроатлантски интеграции. И тоа е као, демек, според тебе, новинарство. Меѓутоа, јас сега овде во емисија, ако би кажал, мојот пријател министерот Лјупчо Димовски и мојата пријателка министерката Гордана Јанкуловска, тоа утре ќе осам нека и тебе како скандал. Значи, тој двоен стандард, дека сметаш дека имате право вие тамо да пишете се за секого, да објавувате во Аеден, објавувавте во Аеден време и Шпиц се за секого, а никој за вас ништо не напише, вклучително и оние слики што ги лепев јас овдека пред некоја емисија, вие можете се, другите не можат ништо, таа работа не бива. Тој двоен стандард не бива. Значи, ако можеш ти, можам и ја, ако можам ја, може ти овдека пријатели што ги поканив да гостуваат во оваа емисија, зашто нешто подоцна. Исто така, двојниот стандард ги утепува и политичарите, затоа ги губат изборите или довербата на народот. Јани Макрадули имаше минатата недела, со моето име се игра во парламентот, демек таму е он заштитен, и демек не се бркали инвестиции, не може Миленко да брка инвестиции одејќи во Сингапур и Јапонија. Јас не отиов таму да бркам инвестиции. Ја разбирам дека е со ограничени ментални способности Јани, ама па толку веројатно разбира дека други одат да бркат инвестиции, ја одам да правам емисии. А емисиите не ги правам ни за Јапонци, ни за Сингапуријанци, туку ги правам за Македонци, за нас овде. Јас сум правил Јани емисии во последниве 30 години од джунглите во Амазон, од дождовните шуми во Африка,
од најреномирани светски екстравагантни центри како Пунта де Лесте, како Хавај, како Лас Вегас, како Монте Карло, од мали за мене преубави државички како што е Гибралтар, Лихтенштајн, од големи градови, од Олимписки игри, од светски првенства, од со големи имиња, интервјуа кои никој во Југославија тогаш ги нема направено, ни пред мене, ни по мене. И значи јас кога одам, правам она што го правам, што го знам да го правам и што се надевам дека ќе го правам до крајот на својата кариера, а тоа е емисија за да ја гледат гледачите, нив дали ќе им се допадне. Значи јас странски инвестиции не гонам, не бркам, тоа се има други луѓе кои се за тоа задолжени. И последно во ова дискусија моја почетна пред инаку убава емисија со преубава гостинка е стандардите кои се обидуваат наши сограѓани да ги постават, а не се стандарди. Имаше пред 2-3 дена изјава на Лидија Димова, таа си е некоја од некоја невладина. Не знам како да ви објаснам, меѓутоа да се разбереме, јас сум имал во животот многу жени во животот, многу врски, емотивни, еротски, како сакате. Значи, како да ви објаснам Лидија Димова? Маш побрзо ќе се запали на Ангела Меркел него на Илија, него на Лидија Димова, отприлика тоа е вака описот кој би можел да го дадам. Е таа жена вели дека победата во ХАК била мала, да парафразирам, дека колку коштало сето тоа, значи колку биле платени странци, да адвокати, не знам, историчари, едно, друго, трето, и дека тоа можело да биде полесно да се изведе ако две години пред тоа или три години пред тоа сме свиткале кичмата и сме си го сменили името. Тоа е стварно ментално многу ограничено. Мисля, стварно треба да си многу неумен, непаметен, тупав, да не речем да доеш до таков заклучок. Ако ти така ако одиш, прво победата во ХАК е голема. Таа е една од двете победи во историјата на ХАК, значи во историјата на Обединените нации, во историјата на тој суд, на мали земји над големи. Едното е Панама над Соединените Американски држави, другото е Македонија, не над Грција, туку над НАТО, над одлуката од Букурешт. Значи, прво е тоа голема. Второ, бидејќи е голема, таа цена е непроценлива, е историска одлука. Значи, со оваа логика на Димова има, може да се постои прашањето дали вредеше или Линденското востание. 10 дена траеше, дојдоа турците испотепаа се, гинеа луѓе уште една година после тоа, неуспешно, ништо не се смени, Македонија не доби независност, значи вредело ли? Е, не вредело, скапо чинеше, поарно да е немало. Истото е праше дали вредела смртта на Страшо Пинџур, Мирче Ацев, Колене Релковски, дали вредела смртта, оти испогирале, а поголемиот дел од нив биле за независна Македонија, ама независна и од СФРЈ, од СФРЈ Југославија, значи изгинале у ветар. Сега дали вредело и тоа? Значи не знам како да ја објаснам, не знам дали може да разбере, меѓутоа јас ќе се бидам добронамерен, ќе се обидам да ја објаснам дека работи има некој кој немаа цена, затоа луѓето ги жртвуваат своите животи, затоа Че Гевара ја напуштил удобната фотеља од министер на Колумбија и отишол у Боливија да се бори и да погине тамо, да биде утепан. А бил доктор, бил од богато семејство аргентинско и така натаму. Значи има некои работи кои се однесуваат на интегритет, на слобода, на едно револуционерно однесување во себе, чување на мисла во себе, која, се извинам, која е многу поважна од било која пара или е било која жртва или било кое има луѓе кои оделе без никак, јасно дека ќе погинат, да кажеме, во одбраната на Ленинград. Имале повеќе, русите имале повеќе војници од колку што имале пушки. И на една пушка ода 4 војника. Како овој ќе погине, овој другиот взима и тој. Па овој ќе погине третиот, значи тој првиот и вториот и третиот сигурно знае дека ќе погинат, оти има зад нив други што да дојат на ред за пушката. Значи тоа нема цена. Таа не се броји у пари. Таа не се броји у вредност, таа не се броји, ама не знам сега како да ти објаснам. Почитувани гледачи, денешната емисија мене ми е посветена на новинарите и новинарството. Под ова поднебје на комично здружение на новинари на Македонија, каде што има помалку новинари на собранието на здружението што ќе има денеска во студиово, во ситуација на еден имбецилен синдикат на новинари на Македонија и во ситуација кога некој новинар ќе замени или ќе биде избркан се прави фама, други новинари кои ќе бидат
избркани или казнети или напудени, тоа се прочутува. Во тој момент ја решавам да правам една емисија за тоа и вечерната емисија ќе биде посветена токму на тоа. И меѓу другото ќе биде промовиран и еден спот кој има едукативен карактер за малите деца, од мали да знаат што е машко, што е женско, дека е нормална врска меѓу еден маш и една жена, неспротивно од тоа. По кратката пауза ќе ви ја представам мојата гостинка. Почитувани гледачи, гостинка во вечерашната емисија е мојата драга колешка и голема дама, Анита Петровска. Анита, добро вечер, повели. Значи, имаме инцидент во една локална телевизија. Во предходниве денови, инцидент на бркање на новинари. И бидејќи ќе разговарам за таа телевизија, да телевизија 24 часа вести, а бидејќи таа е директно поврзана собственички со собственикот на кабелскиот оператор Телекабел, предупредувам дека оваа емисија, оние што се на Телекабел, може и нема да ја догледа до крај, затоа што пред 4 емисии, кога имаш овде една емисија со лепење на слики на колеги, колешки, политичари, колумнисти и така натаму, еден ваков куп од слики, последните 10-15 минути од емисијата или беа без тон, кај некои корисници на Телекабел, или пак беа и без тон и без слика, односно со снег, зимски спортови на снег. И, значи, предупредувам дека може тоа и сега во оваа емисија да се случи, однапред да си знаете. Инаку, нели, јас имам воведено, може да се пофалам, нов правец во новинарството, а тоа е лепење слики со селотейп по студио. И имаме ве сега спремено исто слики, меѓутоа се решив наместо да лепам, да викнам од овие овде што се фациве, многу поубави луѓе овде како студио, и да ја подкрепат целата приказка со нивното присуство. Меѓу другото и да покажам дека, еве, да кажем, можем сега да идеме се подпишеме сите, направиме синдикат или да направиме Сдружение на новинари, кое е Сдружение на новинари, кое ќе биде помногу бројно од овие што сега во овој момент живеат на македонскиот простор. Уште еднаш, Анита, добро вечер, добро дошла. Ми се допаѓа комплетчето, оваа зелена комбинација. Да отвори малку. Да отвори, да. Значи, прво накратко, за оние што не мора сите да не знаат, нели така? Нормално. Анита беше новинар и во Канал 5, и во Сител, и во Македонска телевизија, и во 24. Така. Канал 5, односно Емил Стоименов, те избрка, не те избрка од работа? Не, многу коректно си оти, замирам. Горан Иванов, Лидзинго? Таму имаше мали проблеми, меѓутоа не повеќе професионални проблеми, она несогласување, отколку што беше нешто друго прашање. Македонска телевизија? Македонска телевизија сама заминав, понесена од идејата дека ќе бидам дел од новиот македонски CNN. И кај сите е трета среќа или несреќа, кај тебе е четврта несреќа? Така доаѓа. Во четвртата телевизија се случи хаос. Хаос и лаос. Оваа телевизија пред 2-3-4 недели славеше една година од како ја пуштила информативната програма. Информативната програма беше оформена од тебе. Токму така, почнавме од нула. И твоите колеги кои се во ова студио овдека. Да, почнавме од нула. Во моментот кога јас влегов во приказната, имаше неколку компјутери, една мала просторија која што требаше да биде телевизија и желба. Направивме тим, направив програма, програмска шема, овие луѓе овде работеа со две камери, без една минута архива, ден и ноќ, за да ја постава таа телевизија. Зборот ми е, значи, тоа е почувањето на дневната, значи, тоа е годишнината која беше славена, бевте поканети на годишнината? Не, воопшто. Некои од дечки, не. Женски? Не. Дори колку за иронија, луѓето што беа таму, повеќето од нив се во оваа телевизија дали месец ден. А славеа годишнината? Сега не знам дали си ти утеха. Ама морам ти ја кажам, еве и за овде, за овие мои многу драги млади колеги кои без малку никого не познам, меѓутоа сите ми се драги. Значи, јас сум првиот новинар кој кога стана независна оваа држава, Република Македонија, од јавен сектор, значи од Македонска радио телевизија, оти у приватен, во еден. Значи, првен новинар и од во конкуренција на Македонска радио телевизија и во конкуренција на НИП Нова Македонија. Значи, што на екран, ова, вечер, сите. Прв. Од и тоа од уредник бев на спортска редакција, што беше министерско место. Многу патување, многу ова. И отиов во приватна. Прв. После дојдоа сите други, и ако после кажуваат ја бев прв, не е точно, има
работничка книжка. Ќе кажеш, ќе се види која. Значи, нема лага тука. Чиста е бројки си. Никош не сум викнат на ниједна годишнина, ако ви е утеха тоа. И во ниједен промотивен филм на таа телевизија, која веќе не постои, кај што се славеа годишнините после, ми ја нема, јас сум фотошопиран. Како овој Ким Ил Сунг што го ставаат у фотошоп дека бил жив од 3 години мртов. Ова така ја тап, го нема ми некој сад срце. А, не знам, емисии, ово, они така. Но тоа е. Значи, ако ви е утеха, предпоставам нека не ви е, ама не сте сами на светов. Така, не е прв. Е, сега, затоа што сте избркани и инспирирани од тај тој еден момент во животот, вие пробавте да, односно, реагирате на еден урбан начин, мене многу симпатичен. Ние се обидовме да реагираме како што е ред. Прво до работодавецот, односно се обидовме да објасниме собственикот, се обидовме да објасниме што може, што не може. Што можеме да подвиткаме кичма, што не можеме да подвиткаме кичма. Дека цената на достоинството е таа и таа и дека ние сме новинари интелектуалци. Не нидовме на разбирање нормално. Потоа се обративме до институции. Нормално, првично, кои оние наши матични, значи синдикатот на новинари кој што треба да биде заседен. Ти беше членка на синдикатот? Да, член на синдикатот. Значи, исто аз и член ти, а не сообщен ја, исто. Нема спас. Исто му се факја, значи, дори може би и полошат, таму исто така ни идохме на... Млади момци, девојки? Сите беа, затоа што јас верував во идејата дека треба новинарите да имаат едно силно сдружение и ние буквално целиот тим бевме членови на... Значи, секоја си била многу наивна, но се... Така излегува во право, си дел си во право, да, така излегува. Синдикатот? После синдикатот се обидовме до трудовата инспекција. Таму имавме двојни аршини, трудовата инспекција од Скопје секоја чест си ја заврши работата како што треба, ги најде неправилностите. Трудовата инспекција од Штип не најде ништо. Иако гледала, не најде ништо, иако сите овие новинари овде што ги гледат и што изгубија работа 24 вести се дипломирани новинари. Половина од нив беа пријавени без како со основно образование, односно неквалификуван работник. И тоа стои како доказ, може да се види во М1, М2 образците. Сите бевме, имавме да говори на неопределено време, за да после се запрепастиме да видиме дека во Агенцијата за вратување сме пријавени на 6 месеци без никој да ни каже. Па потоа дел од колегите добија и фалсификувани договори, односно неопределено, не то со пенкалце прешкртано. Од озгора и со пенкало допишано до кога на определено и врз основа на тој фалсификат они сега губат работа еден по еден. А бевте да реагирате во здружение на новинари? Во здружението на новинарите реагиравме, они има една реакција блага, да речам во наша корист. Меѓутоа топката беше префрлена кај синдикатот затоа што се работи за работнички права, а тоа е за синдикатот работа. Меѓутоа јас се сеќам кога ја напушти Канал 5 една колешка, долгогодишен новинар на Канал 5, па замина во А1, Плауша. Тоа имаше реакција од се, имаше излегување, синдикатот направи демонстрации, ти реков ми рече, па била мајка на мало дете. Нас па најмногу не изревалтира. Ние се обидовме да побараме подршка од нашите исто колеги. Исто важи за они од утрински вестник. Так. Изгледа има двојни аршини, за некој може да се реагира, за некој не. А, премалку зборев е за двојните аршини. Да. Добро. И токму затоа сме ние толку многу изревалтирани, токму затоа се обидовме на овој неконвенционален начин што го споменуваш да привлечеме внимание. Пред да одиме на тоа, значи, кога се случува инцидентот? Кога се случува промената во телевизијата? Тоа е една многу Мислам, чудна кога, приказна. Како термин? Јас се уште се обидувам да пофатам што се случувало, односно мене да ми стане нели нормално јасно, затоа што работевме совршено. И одеше одлично. Телевизијата си доби рейтинг, бевме симпатични, бевме млади, бевме нови. Пред изборите, нигде од никаде, се свртеа работите, кога се подготвуваа изборите, кога почна да се кршка, значи зборувам некаде од март месец почнаа да се кршат копијата. Наивно јас верувајќи прво, нели, дека се други работи во прашање, меѓутоа на крајот излезе дека е она најлошото, односно дека целата поента била смена на тимот, а не било професионално рвање, да не речем, помеѓу нас. Зошто е таков тајминг, што мислиш? Јас мислам дека беа изненадени од изборите, искрено. Мислам дека може би очекуваа дека ќе имаме ете година дена да се спремаме како телевизија, да се подготвуваме за изборите. А, рано дојдоа изборите? Да, рано изгледа дојдоа изборите, па мораше изгледа малку повеќе да се стисне, да.
Мене ми изненади затоа што јас пред да ја прифатам оваа работа, јас побарав од собствениците неколку работи кои што барав јасно и гласно да бидат дозволени, во спротивно немаше да ја прифатам оваа работа, односно немаше да си дозволам сама на себе овие луѓе да ги влечам од други работни места, за на крајот да не се спочитува она што било договорено. Значи да ги земеш на душа. Токму така. Беше договорено сите да имаат гарантирано работно место 12 месеци и тоа им стоеше во договорите. Сите мора да бидат пријавени на полна плата со тоа што се образование и пријавени на неопределено време и да нема политички притисок никаков врз новинари. Ниту пак бизнес притисок. Ништо од ова што сега јас го кажав не беше испочитувано на крај во јуни, така, во јуни месец, да. И токму затоа сме изревалтирани. Може би грешевме што ете од одма не почнавме јавно многу да говориме, меѓутоа не говоревме ова за да се објаснам зошто така страмежливо 6 месеци трае оваа наша агонија од јуни месец. Некаде почна се директно со отпуштањето. Значи, почна самото финале пред изборите, а заврши после изборите. После изборите веќе почна да ги отпуштаат луѓето и тоа се правеше во етапи најверојатно за да не предизвика голема галама во јавноста, доколку бевме 20 одеднаш избркани, може би повеќе ќе се направеше галама, вака во етапи тројца по 20 настана по тројца. Луѓето. Твојата судбина почнува пред изборите, завршува по изборите кога? Во август месец. Добив отказот после. Да, некаде во јули бев прераспределена. Да, од на работно место новинар, од работно место главен и одговорен уредник, според договор. Ме прераспредели собственикот, значи буквално дојде Роби Телекабел, дојде во телевизија и ми кажа дека тој повеќе не е задоволен од тоа како јас ги менаџирам работите, беше барано од мене да избркам пет луѓе. Јас одбив да избркам пет луѓе пошто пото, побрав причина зошто. Не поминаа ни два дена, дојдоа нови луѓе во телевизијата, новиот главен и одговорен уредник Лјупче Цветановски, кој што сега е три во едно, не знам дали е се уште, беше и управител, и уредник главен и одговорен, и раководител на подружница Скопје. И првиот состанок со нив, кога беа присутни сите овие луѓе, беше: здраво дечки, ова ќе биде вашиот нов главен уредник, Анита ќе остане во телевизијата, ќе работи ова и ова, првиот муабет на главниот уредник беше: некој од вас ќе мора да си одат околу 10 луѓе. Значи тоа беше првото што им го кажа. Значи малку да раскажам назад, а ти ако сум грешка нешто или ако имам погрешен заклучок ќе ме поправиш, те молам. Значи сметаш дека јавна тајна е, сега ова е мој дел. Јавна тајна е дека концесијата за кабелска телевизија за да ја добијат таткото и синот Телекабел, нели, Роби и неговиот татко, е дело на Лјупчо Георгиевски во времето кога е тој премиер. Така да има некоја благодарност овдека кон него, а тој очигледно пред изборите фати страна која беше губитничка, односно недобитна, се видена изборите, дека е така. Вестите како редакција се формирани на време за да исчекаат комплетен изборен циклус, односно 2013-та пролет, да кажем, прилика, или барем 2012-та крај, 2012-та пролет, или барем 2012-та крај, барем 2011-та крај, значи, од кога е формирана вашата редакција, уште година и пол. Так. Се да се не ги бара изборите пред време, ги бара да не ги добие, на крај ВМРО прифаќа да изземе избори, па се да се во после неќе избори, и од целиот тој хаос се случува всушност и хаос во една релативно мала телевизија со ограничен дострел во смисол да другите кабелски оператори не се пресречни да пренесуваат телевизија на конкурент кабелски оператори. Што е бизнес на крајот на криштата релација? Ова што го кажуваш ти значи дека вие всушност сте настрадале заради политичката определба и амбиција на телевизијата во целост. Ние не бевме послушни. Не подвиткавме кичма или како што пееме во песната, не го дадовме под кирија нашиот задник или како што велиме дупе, не се извинување. Не подвиткавме кичма и не дозволивме нарачани прилози. Јас мислам дека тука беше изгледа нашата најголема грешка и тука се скршија копијата, бидејќи ја имаме едно сознание дека за дури и за еден педофил од Штип, а таму имаше голема педофилска афера, имало притисок во редакцијата да одредаме име на педофил Штипски, не биде споменат. Токму така. Стојам за тоа. Тоа се случуваше, да. И од нас беше барано да ја свртиме приказната.
Факт е дека и од уредничкиот кадар, не од сите, се, да не ги навредиме сите, меѓутоа промискуитетот или сексуалната определба е многу лака questionable, под големо знак на прашање. Мене буквално не ме интересира кој каква сексуална предалба има. Тој што кој што прави во своите четири зида во својата спална соба е негова приватност и треба да остане. За мене сексот е приватност и треба да остане приватност. Се согласувам, и тоа не сакам да дискутирам. А проблем е кога некој својата позиција без разлика каква сексуална припадност има ја користи, дали е машко спрема женско или машко наспрем машко, се едно. Кога ќе ја користи својата позиција, мислејќи дека ете сега тој има моќ. Тоа е проблем. И а да добија сексуално да се задоволување? Па да се обиде. А да се обиде. И затоа вие направивте песна која алудира на сето тоа и направивте песна која по долго време на YouTube е хит. Песната тоа е само тонскиот дел, не и, так, сега... не и видео, овдека е официјална промоција на видео. Официјална прва промоција, ја. На комплетниот спот, каде што... Ја го слушав текстот. Текстот вас вие, вие како сакате кажете, вас вие политички текстот. Дидеќи работи... и Европска унија, и ова, и она, и така значи, натаму. Се работи за песна која што ние се пронајдовме во неја, која што е двосмислена нормално за да привлече внимание. Не ме пронајдов ја вас, ја пронајдов еден ваш заменик, уредник и... Не, ова е посветено на сите во фелата кои што си го дале задникот под Кирија на сметка на достоинството. Без разлика дали... И се дали... работи за љубовна песна. Да, дали си хомосексуалец во душа или си комплетен. Токму така. Добро. Токму така. Љупчо, може ли да имитуваме? Стање на балканским путевима важно и клизаво. Пазите како возите, а сообраќајна контрола е утврдила да све веќи број граѓана вози у Рикоберц. Между нама не е наш. Guza je moja harmonija.
misliš kad ne znaš da uvlačiš? Hajde požuri, skrati muke, idu na birači, začućeš ja ruke. Hey, yo te quiero. Da izdrži, a od duša boli. Ето тоа беше протестниот протестната химна за бркање новинари од страна на оние кои се или само во по карактер или во душа или комплетно. Ова ориентирани машко-машко, што е одвратно во основа, меѓутоа тоа си е нивен. Има нивна право, тоа е нивна приватна работа дома, ама во јавност тоа не е приватна работа, тоа е бламажа. Али да завршиме што еднаш со ова. Колку млади луѓе се избркани од работа? Вкупно? Се на се 20-тина од тимот, не се веќе дел од тимот. Некои сами дадоа отказ затоа што не можеа да го издржат мобингот што беше таму, некои се се уште таму, па сега чекаа да им истечат оние фалс договори, па и сега да добиваат принудни одмори. И реакцијата од ЗНМ беше една, срамежлива, а од синдикатот никаква? Никаква, се до пред некој ден, кога има остра реакција за принудните одмори. Меѓутоа, предходно се случи една многу интересна работа. Седнавме со синдикатот да зборуваме, со дел од представниците на синдикатот. Господијата Тамара Чусидис и господина Драган Антоновски беа тука и мене господина Драган Антоновски му убедуваше дека знаеш, Ани, ти како е, така е сегде, нека кјутат, нека си ја задржат работата. Зошто имаме синдикат? А тој тоа вака во емисија да го кажеха и не го бива ли таа работа? Значи, јас бев премногу, јас сум премногу изревалтирана и премногу сум разочарана од своите колеги, посебно од повозрастните. Како е тоа, Драган Антоновски, тоа така е, така е. Ни една земја во светот не познава пример да емисија имаш на македонска телевизија, како што ќе има тој, а вести да водиш на друга телевизија. Тоа не, не сум сигурен за Северна Кореја и се малку непријатно ги прашам се во денови на жалост. Меѓутоа, може би само таму може да има такво нешто. Е, сега, Драган Антоновски на тие прашања да одговори. Како е тоа можно? Значи, ова... мене само ме интересира ако треба да подвиткаме опаш зашто тогаш толку се буниме дека некој не ја прља филата, никој не ја прља филата, ние сме сами джелоти на својата фила. Така изгледа. Да кажеме дека и заменик главниот уредник на 24 вести беше дел од раководството во синдикатот кој влијаеше во синдикатот да сето тоа така изгледа, дури имаше еден инцидент. Драган Антоновски исто така, на некој од сегашните новинари кои што се сега тазе вработени во 24 вести, им испратил писмо дека наводно ние сме испратиле представка до синдикат каде што сме фалсификувале подписи и од нив. И тука настане еден општ хаос, заканување со тужби, карање помеѓу колегите, се направи таков раздор да се поделат на стари и нови, да се направат таборите. Многу интересна фигура тој Драган Антоновски. Може да правиме се еден брейк и после ќе влеземе во малку поубавиот дел од муабетот меѓу мене и тебе во присуство на сите ве помлади наши колеги.
сега сме у последниот дел од емисијата. Јас се спремив веднаш со друго прашање, јутро имавме проблем. Точно заврши, почна рекламите, ми се сипа овој овеќе. Млади, од која една е опасна по живот, така опишана. Кои работи сме ги испуштили, ги кажеме. Так. А тоа се, ајде, за да немаме проблем после емисија. Да кажеме дека јавно веќе е тргната и официјално тужбата за мобинг, која што ќе биде прва во Македонија масовна. 18 луѓе го тужиме раководството на 24 вести за мобинг со име и со презиме на ведениците. Колку луѓе се раководството што се тужи? Значи се тужат уредникот Лјупчо Цветановски, заменикот Саше Димовски, Роби Телекабел, неговата сестра Жанина Стојанова и раководството комплето, значи менеджментот, затоа што не можеме да пофатиме кој затоа што досега се променија 4-5 управители, не можеме да пофатиме више кој е кој. Па сите. Нормално, што да правиме? Друга работа имаш? На мобингот бевме сведоци сите ние, имаме многу докази за тоа. Еден од доказите е дека еве една од нашите колешки која што е најситната и најмалата во телевизијата, метар и жилет 20 кила со се кревет, е одстранета од работното место по член 83 од Законот за работи и односи, кој што гласи дека е опасна по здравјето и животот на останатите вработени мора да биде одстранета. Тие малите биберчиња. Многу е опасна, да, малиот отров. Токму така. Тужбата тргна, ние освен тоа имаме уште и едно, да не речам 15 на 20, може би тужби ке има и за кој поединечно, кој за отказите, кој за прераспределбата и така натака. И за ова што, колку што, ова, зашто сте се жалеле во ЗНМ? Да, токму така, за едно од работите кои што се случи, ние испративме писмо до ЗНМ за се што се случува во 24 вести, во синдикат. Дојдоа до тоа писмо, господин Саше Димовски најде начин да дојде до тоа писмо, нели, преку неговите контакти и преку измама. И еден по еден ги викаше во канцеларија овие дечки, овие млади новинари, еден по еден ги викаше во канцеларија да им се закануваат што ме кабарате вие со синдикатот, тие се само перење пари и ЗНМ, мислите ли дека ќе ве заштитат? Изгледа на крајот биле во право. И еден по еден за да ги заплашуваат, дали стоиш за писмото, ако стоиш ќе има последици. Истото се случува сега и за овие 4 колеги кои што нас јавно не поддржаа, кои што се уште се формално вработени, кои што добија принуден одмор веднаш по нашето гостување во МКЦ пред колегите новинари. Добија принуден одмор и кажано им е дека буквално само се чека да им истече договорите, они ефективните и да им се поздрават со нив, да. Океј, може ли поубавија дел од работата? Ајде. Овие млади луѓе, добро, не е толку убави, тој дел. Овие млади луѓе сега кај ти работат? Кои им се амбициите? Јас сум оптимист. Мене ме прашуваат луѓе за ова. Јас само се плашам. Оптимист е неинформиран песимист, нешто. Така излегува на крајот. Да, меѓутоа јас имам малце подлога за тоа што го говорам, затоа што само се плашам они да не се разочараат од Фелава и од оваа професија и они да не ја напуштат. А мора да го јадат со години, како Батко Миленко ќе го јадат со години. И инаку не се плашам. Отрпни после известно време. Они тепаат тие наси. Не се плашам дека ќе најдат работа затоа што се многу се вредни прво. Второ, се сите дипломирани новинари, како што и е од јавната шпица на спотот. Сите до еден се дипломирани новинари. И се прекрасни во својата професија. Например, еве, Ека, која што е лид вокал, или Саше, или Алека, која што е зад мене, се, например, зверови пред камера, се трансформираат. Едни фини културни деца, која ќе се запали камерата, тие се буквално во улогата на својата професија, дали читаат вести или нешто. Има ли Македонија толку просто? Има затоа што Македонија во моментов еве на пример машки спикер нема. Јас не познавам некој освен Канал 5 што имаат Борче што е. Јас машки спикер не познавам анкер млад кој што сега се пробува во таа професија. Еве овие деца тоа може да го работат. Овие деца поставија на нозе телевизија од нула. Без ни еден кадар, архива, без никакви услови. Добро, во ред. Ја поставија. Дали има кај да влезат? Јас се надевам дека ќе се најде некој кој што ќе има доволно да не речам тести си. Тоа многу е вака хипотетички. Па е хипотетички, меѓутоа ние не се откажуваме. Ќе правиме галама докрај и ќе се обидуваме. Работници се сите, зашто би се откажува? А некој газда не ќе галамджи? Па ако доколку не сака некој газда галамджи, тогаш ни јас не би сакала да ме вработи. Ако некој мисли дека следната моја работа треба да биде да подвиткам повторно опашат, јас не би подвиткала опаш. Мислам, има работи кои што, како што е достоинството, како што рече, преку кој не се може. Се се може. Меѓутоа, преку достоинството и професионалноста нема цена. Добро, ја ви посакувам на сите, особено на нив, ајде ти, ние сме веќе, нели? Понака е крајот отколку на почетокот, ама на нив им посакувам многу. Меѓутоа, ако
земат не совет, глупо е сега, ќе ви дам совет, не, него така, мислење моје. Тешка професија е. Тешка е. И бара многу, многу да си инат и многу да си сам. Сам сакам да кажам да не се подпираш, а вие кажувате дека немате спонзори у спотот. Значи, да не си ова, да никој не каже, ние тогаш, не, ја ните ја плативме, на Миленко му купивме кола, а на оне му изградив, како што кажуваше Велија, на овој стан, на тој куќа, на ова, не. Значи, и тоа е многу тешко. Значи, многу е лесно, ја гледам се, има некои млади колеги по помали телевизии, до минатото, до мај, јуни, ми кажуваат дека у таа мала телевизија скопска, локална, таму спиел, таму пржел, кубасички, нешто мирисала целата телевизија, да пред некој ден уклучувам гледам из телевизијата, па машна, па овека, да че го во сакото... Се уновчил, така кажа. Вака, ова, марамче, не знам што, мислиш, тоа му личи Орце Камчев, така шете се, ти не си разбираш. И така, да, и па некој фаци ова, да ме готово го освои свето. Та, така работа не. Така, у оваа професија, најлесно се гине. Да. Одмате, бидејќи ние сите зависиме само од тие таму што се од таа страна. Гледачите се најважниот критерија. Ја и ти можеш да збориме што сакаме, ти можеш да ги фалиш нив колку сакаш или да ги напаѓаш колку сакаш. Нема цена, нема цена, образот нема. Тој таму ако не те ова, ако не те познае, ништо не се не се свршил никаква работа. Ние, тоа му го објаснував прескана, ја нема крадули, работиме за тие луѓе таму. И тие не прифаќаат или не прифаќаат. Токму така. И токму затоа е таа професија така тешка. Значи не у таа професија не проаѓаат на догачко време. Фолиранти. Оти те прочитува во текстот што го пишуваш ако си упишан медиум. Кога тогаш ќе те видат? Или у настапот, те прочитува дека си, значи не проаѓаат фолиранти. Не мора да си нешто многу развиен. Можеш да. Опасен по живот да. Не мора да си сеа, па да мора да е машко или па да мора да е женско. Ова не мора, треба да имаш интегритет. И ако го имаш... И инат. Инат да успеш и да не се откажеш. Јас сум многу прекрасни новинари што не издржа. 12 години работев, 11 години у телевизија македонска, у спортска, и бев помлад соработник, 11 години. Не може да ме прифатат директорите. На новогодишни овие и за Василица покер, мокер, ќе им ги земав сите пари. Или што ќе додеам младите најувачки, ова прво со мене нешто се друже, после со нив. И тоа никогаш не може да ме го простат. 11 години помлад соработник. Кога станав уредник, од помлад соработник, 7 категории уредник. Скок. Директно. Бруклин Бридж, да. Значи, и тоа вечно ќе е така. Вечно не, нема да те признаваат. Меѓутоа, тоа е па сладка борба на крај. Да. Тоа што се, на секого се можеш да му кажеш таму. Пред никога нема погледа да го спуштиш и, на, и консел... за тоа што го кажеш имаш право. Тешка, тешка професија, ама на крај малото задоволство е огромно. Задоволство е кога ќе видиш дека си имаш колеги кои што те почитуваат, како јас што ги имам овие 20 луѓе, кои што јас сум прегорда. Можеше се случи обратно, можеше мене да ме променат, они од страв да ја подвиткаат кичмата, а се случи токму спротивното. 20 луѓе рекоа не. Се повторува историјата. Значи, ја работев у Аеден години и 8 месеци. И ми доѓа Велија. Ја у стари, кога влегов у Аеден, не беше Велија, беше предак Чемеригич. И Олјоша Руси, сега покојана Олјоша Руси. Не постоеше Велија, никој не го знаеш. И така, ајде ќе преме телевизија. И добро, после години и 8 месеци, вика, знаеш што, спортската редакција... А ја у спортска редакција примив исто вака се од улица. Значи, еве, они... Лјупчо Николовски сега е директор, долгогодишен директор на Алфа. Значи, јас сум го од улица земал. Југослав Костовски до расформирањето на еден уредник, и такви. Не? И ми доѓа Велија и вика, знаеш што, ова ми е скупа редакцијата, ти ќе си ја задржиш платата, бенефициите, патување во странство, дај од овие 8 да направиме 4. Скрати на пола. Не бива таа. Не игра тој филм. От ја со Пепи Чемеригич се договарав другачи. Да. Од редакција ќе стане програма. Значи, ти имав некој тогаш свој. Вакви. Јас се надам дека ќе се шириме, а не дека ќе бркаат два. И не, 4 да скратиш 5, викам не, шо ме така си одам јас. Ама те молам тогаш да не им кажеш на нив небе, викам ти со мене ќе дојдеш, дојде ваму у редакција. Јас си одам, вие сите решите си како сакате. Пола, стана, пола си оти да... Мислам, тоа си беше дивен избор, може да си остана, да си работи така на тоа. Значи, таа историја се повторува. Газдите се сите исти, или најголемиот се сите исти. Се обидува да наметнат нешто што не се наметнува и треба многу-многу карактер, многу-многу... И треба и среќа.
za da se uspe. Sada me interesira tvoje to mislije, što misliš kada je novinarstvo to u Makedoniji? Pišano to i elektronsko to? Jedno po jedno. Na dno to. Zaradi? Заради тоа што самите сме се себе. Зошто има преубави пишувачи? Не, самите сме се себе крие. Ни влезе секаков шлям во фелава. Трпиме секакви луѓе квази новинари. Дозволуваме да си го гледаме само своето себично, а не сме како што велиш ти, не нема да избркам јас ќе си одам. Во 24 што се случи? Јас реков не, да беа половина од моите колеги во Македонија како јас да речат не. Немаше да најдат они нов уредник што ќе рече нема проблем, колку треба 5, 10. Ама ти мислиш само за политичкото новинарство. Не само за политичкото. Зошто ова? Еве да кажам, имам преубави новинари, Протоар, Бекстејдж, не знам, Мирка Велиновска, Дарко Јаневски, се можам така да бројам до безвес. Добро, тоа е порелаксирачкото, тоа е забава, тука нема толку не, много проблем. Не само забава, има и политика, еве да кажам. Ја мислам дека у Југославија не постои појак новинар од Мирка Велиновска. И еве тој што сака да ме побие, нека ми даде текст. Од појаки од новинар. Ја мислам дека ти повише мислиш на тоа дека е окупирана фелата, па како да се ослободи. Не можеш да мрднеш. Ни ти даваат да мрднеш. Еве, Милинко жив доказ. За нас, кој објави? Никој. Никој. Значи, 6 месеци се случува ова. И треба да молиме, треба да тропаме по милион врати, што треба услуга за услуга да даваме за да се случи нешто. 20 ваши колеги, млади колеги ги избркале, зар не заслужува достојна почит да напишете два реда што се случува во таа телевизија, пример. Ве викнаа друга работа, да гостувате? Многу има, не, вие сте првиот. Вие сте првиот. Ја за тоа. Не требаше ние, не требаше. Што ќе да, викам, ти вршам ја услуга да. Вас. А друга работа, ние ова не го правиме за нас. Битна работата со нас во 24. Сакаме јасно да испратиме пораката. И имаме намера јасно да испратиме пораката. И затоа јас се име и се презиме овде словов некои луѓе и не се плашам воопшто. Имаше закани? Да, имаше индиректни закани, некои од колегите дури има и директни телефонски закани, па имаше берете ум и така натака. Меѓутоа, береме ум, ама на суд. Добро, значи, мислиш дека е на ниско ниво? На ниско ниво. На ниско, знаете зашто? Затоа што немаш можност за креативност. Еве да одиш во една информативна редакција. Ние се обидовме, дававме документарци, снимавме теми кои што не се обично обработуваат, за кои што нема место, кај нас имаше нели место. Убави теми, има да се зборува и за убави теми, не само за лоши. А дневното новинарство темеле. Да, имавме една емисија за Сена, за легендарното интервју и за Сена, тоа да. Емисија која што имаш одлична, кај гледачите предизвика буквално во одушевување. Такви работи, креативното новинарство, сега во моментот во Македонија не можеш да го правиш. Ако го правиш и ако се обидуваш, ќе прават будал. Значи, треба или само да трчам по изјави по министерства, добро, или решени? По партии. И решение? Решение... Вие сигурно се разговарате си ова, си ова. Така, така. Еве, сега јас ќе бидам малце конкретна. Слушам дека малце сите плукаат сега по овој новиот закон, дека ќе треба сите телевизии рамно се борат за рекламен простор, за едни е ваков, за други е таков. Па може би треба таков рез. Може би треба таков респект. Ти кога ќе видиш дека тебе ти зависи колку реклами ќе ти дојдат од човекот што ти ја води емисијата и колку него публиката го сака, нема да си играш играчки со секакви новинари, со секакви луѓе на кои што ќе им даваш простор да се личат твои фрустрации по медиумите. Како што сега не се случува. Знаеш што, јас долго време сум го размислил тој проблем и се уште. Проблемот на рекламирањето. Значи, ние сме уникатни во еден правец. Тоа е дека гледаноста нема еквивалент во интересот на рекламерите. Нема, се е прековрски. Значи, се, тоа е наше дете, тоа е наш човек, знаеш, наши луѓе се тие, дај ти таму, дај му на овој, и така натаму. Значи, нема никаква врска. Имаме ние големи неколку, прво фармацевски фирми. Второ, имаме фармацевски увоз-извозници, имаме неколку големи табако фирми, имаме неколку големи, значи таму кај што се големите пари, петрол компании, за телекомуникација и да не зборам така на тоа, нема пристап кон нивните фондови, односно тие не се заинтересирани да рекламираат врз база на гледаноста, да кажеме, таа и таа емисија има 100.000 гледачи, таа друга има 20.000. Ке 100.000 ќе даеме, ке 20.000, затоа што 100.000 луѓе не гледа. Без разлика квалитетот на емисија. Цикериве, или треба купат минерална вода. Тоа кај нас не е и тоа не е 20 години.
и е уникатен пример. Да кажеме, стварно не знам како во Црна Гора или у Босна, али мислам дека тој таков пример не е, дека се многу на друг начин решени работите во Србија, во Хрватска и во Словенија. Тој од тој дел потекнува после да има наше дете новинар, наше дете уредник, тоа е наш човек и така натаму, и потоа не може да влезат приватните проекти. Да. Еве, ако гледаш, во последните 2 години, редки се приватните продукции што преживеа и приватните проекти што преживеа. Мака мачка. Убави проекти имаше они. Тино Цител, уги нема. Весна Бейби имаше проекти, нема. Не знам, сега ја гледам Лила нешто имаше пред на 2 години, нема. Има едноставно снему и други. Она девојка што имаше, јас сега не знам, работала на друго место, се распрашува за неа. Од Телма Врти Сучи, тоа ти е Скопје. Преубави емисија имаше, како си каше девојката. Ана, она е уредник на Теа Модерна сега. Преубави емисија, ги нема. А прави урбани, какви треба емисија. И тоа е затоа што едноставно нема. Парите за реклама не идат таму. Парите за реклама идат по ова. Тоа е наш човек, ова и тука е гостот. Да. Што мисли за пишаните медиуми? Да не читаш, ги пратиш, да не ми замерат, ги читам. Ги читам затоа што ми е професионална деформација, меѓутоа да не ми замерат, јас сум на оној став, на она мнение дека интернетот згази се. Интернетот дури порека ги гази, телевизиите и се повеќе ќе ги згази. Мислам, јас и кога купувам весник, купувам затоа што сум новинар и искрено затоа што имам колеги кои што работат во весник, па ето тоа некако така го доживам, инаку ќе се откуцам на интернет се што ме интересира. Ке си прочитам тоа што ме интересира, ке си разлистам весници, ке си видам, интернетот ги згаси многу. Тоа е полека смрт доживува. Да. И ја го мислам истото и тука сме абсолютно исто мисленици. Мада жално е. Што мислиш на најновото? Најновата дешаванка во Здружение новинари, односно со надзорниот одбор и председателката на надзорниот одбор? Јас се обидов да ја прашам и Јорданка што точно се случило, доколку е точно тоа што се случило, јас и верувам, немам зашто да не и верувам дека тоа се случило, бидејќи ја познавам долги години дека е вистински борец за новинарството, тоа е срам. Тоа е буквално срам. И нешто мора да се менува од корен. Значи, она прво е смената нестатутарно? Токму така. Второ, била принудена да останува, стоел на врата, рамковниот председател. Да. И второ, пробал да дигне рака и така да есенва имаме 2 такви примери, нели? Шоци Маркакис дигна рака на Мирка Велиновска и овој рамковниот на Јорданка, на Јоци. И тоа не е пријатно на жена. Јас во живот колку години не сум подигнал глас на жена, ама ли нешто повеќе. Не разбирам таа мужевна. Не само што не, тоа е удар, тоа е удар и врз волјата на новинарите. Јас бев член на верификационната комисија која што се грижеше за легалноста при изборот. Јорданка, јас ги броев гласовите, Јорданка имаше најмногу гласови, идентично со Насер, малте, неколку што, со колку гласови Насер беше избран за председател, со толку гласови Јорданка беше избрана за надзорен одбор. Сите толку многу верувавме во тоа, јас не знам што се случи во меѓувреме, зошто се тоа се случило. Јас за Тамара Чосидис имав прекрасно мислење, она беше таква борбена жена, која што велеше дека ќе легнува пред врата на газдите за да истера правдината. Дали некој изманипулира во овој случај, не знам. Меѓутоа, јас сум запрепастена, јас гледам вака и не можам да... Ја не знам да не изманипулирали. Не можам да сватам што се случува. Хрватите има добар, тоа во Алан Форд има, напухао ја е лисницу. Знаеш, лисница е на хрватски буджелар. Напухао ја. Така е изманипулирала. Нема друг, мислам, нема друга логика. Да. Да се ти понашаш, не, да се однесуваш понашаш на збор, да се однесуваш нелогично. Нелогично и надвор од сите норми и да си друг човек од што си бил предходно. И добро е, сега јас не разбирам. Ја Јоци не е веќе председател, она го врати мандатот колку што може успеав да прочитам во надзорниот одбор. Дали тоа значи дека се нема да видиме отчет за сето она што се бараше отчет овие дена за парите? А за малку се чини денара ваму таму. Значи, јас мислам дека ние треба да бидеме најтранспарентна професија од сите. Ако бараме од другите да бидат транспарентни кон нас како медиуми, ние мора да бидеме пример. Ние не сме пример. За жал, ова што ни се случува и со синдикатот, еве сега и со здружението, велам ако се случува ова што се случува, е жално. Тогаш не ни се криви газдите. Ние сме слаби. Како да не третираат газдите кои ние меѓу себе се третираме вака? И нашата професија е, јас неколку дебати кај што ме викнали, кажам, значи нашата професија е професија на суетни луѓе. Ние сме сите премногу суетни. Ние сите мислиме дека јас сум најдобар новинар, имам најдобра емисија, имам најдобра
kolumna, mene, sve s meni je najdobri. Međutim, ima i drugi sujetni profesije, arhitektite se mnogo sujetni, moja ta zgrada na ovaj mostot i tako na tomu. Hirurzite se mnogo sujetni, kardiohirurzite, brain surgery, što pravati mislim. Znači, ima mnogo sujetni. Estradata je sujetna, da. Ali lepa brena ili ne znam koja se tamo i tako na tomu. Nije sme vo sujetna profesija. I sujetna profesija je mnogo teško da se menadžira. Sve kada vo svet. Znaš, ne se ova sindikat na kamionđi u Amerika. Svi ti imate isti interes da vozat pomalku, a svaki kilometar da čini poviše. Čista rabota. Mojot kamion, tvojot kamion. Mislim, nema nešto. Tako. Ova je rabota na sujetni luge. Da mi ki to mora se nadmina. Ja s koja razgovaram sa nekog ovakva kolegi od pišeni medijumi i koga... Belom, ja ne go znam, to je svega novi od predsjetljeno zemljama Ramkoven. Međutom, smetav deka koji da dojde, toj za koji mnogo mine imale visoko mislenje prethodno, pa po to se razočarale, smetav deka treba da je diplomat. Znači, čovek koji... Znači, ne može da dojde da je predsjetljeno združenje na novinarja Makedonija Milenko, ili Latas, ili Branko Gerovski, ili Jadranka Kostova. Ne može, zato što ima premnogu bagaž. E, ti toga se, to je ova, to je ti, to je... Ne može. Jednite će biti pro, jednite kontra. Da, treba ne bi prale. Znači, treba je kako, evo kako što momak od imal šansa koja takav gol su peta si dal, da to nevjerovatno. Autogol su peta. Smetav da, i smetav sve što da treba da je diplomat, koji će gi sedne ovija sujetni, znači da kažem što znam, Dragan Antonovski, Vlatas ili Ivona i Jadranka Kostova ili Mirka ili on, i kaže, dajte vo interesna felata, evo ja stuka će demfu vam međusite vas, vemo, nešto taka, da je na... Nije imam jedna godina novo združenje novinara Makedonije, su novo rakovodstvo, nema ništa i od tije člene što ga ima, gi nema u ovaj moment. Da. Je li prostor za novo združenje? Ima li Megdan za novo združenje novinara? O ti se obiduva? Se obiduvaš je Lata, sve jednostavno se obiduvaš je Jadranka? Se obiduva. Pa ne bi odela na novo združenje, ja sam golem inat po priroda. За ова. Сакам да се рашти со работите. Е, добро, ќе дојеш на собрание и ќе ти рече не си новинар. Фала многу пријат. Не те верифицира, да кажеме. Фала многу пријат. Па добро, ама нема борба. Нема борба, меѓутоа ќе има борба на друг начин. Тогаш ќе се остане слабо здружение. Нови газди во ВАЦ, така? Да, најавно. И ќе го избркат новинарот на Вест, која е сега председател на ЗНМ. Тој останува новинар, не е новинар, ќе го сменат од ЗНМ, не го менја. Никој мене не може да ми каже дека јас сега не сум новинар. Еве, јас поради тужбите, поради сите одни работи што случува, јас сум без работа од август месец па навак. И место некој ќе каже сега јас дека не сум новинар? Како гледаш на амбицијата на голем, голем дел од нас, колегите, и голем дел од младите луѓе, сега не знам дали се случаат со овие луѓе овде што се кај мене во студио, да влезат во новинарството со амбиција да станат портпароли. Значи, го имавме тоа се случува. Пример од 2002, каде што 36 новинари стана портпароли во државните служби и министерството на Бранко Црвенковски. Тоа е проблемот во нашата професија. Никој не си ја сака професијата, никој не мисли на... Јас се грижам, например, искрено за моето име и презиме и утре. Затоа не сакам да се испрња мојот образ. Инако беше лесно, јас ке му речев, нема проблем газда, пет луѓе, десет луѓе, ваков прилог, таков, тоа е добар, овој е добар, сите се најдобри. Бизнес игри, тоа е лош, тоа е лош. Ке си ја земав платата, ке си добиев и станче, ке си добиев и автомобил. Кај ми е образот, кај ми е името, утре што? Добро, што мислиш, еве, овие одат и станат портпароли. Дојде имавме два примера флангрантни да од новинари станат, се активираат политички. До вчера не лажеа дека се новинари кои се независни. Не, постоја една голема илузија кај квази новинарите кои што се сега моментално присутни во нашето новинарство, кои што мислат дека ова е мокна професија. Јас можам да дојдам до министерот, па ќе ми заврши работа, па ќе одам кај премиерот. Сите тие што гледаат така, на некој може би ќе му пројде. Меѓутоа, ние сме сите заменливи. Никој од нас не е толку голем манга да може да менува влади или да мисли дека ако излезува емисија, дека ќе каже два збора и крај револуција. Мислам, три дена ќе на нема ќе не заборават. Да, тоа е точно. Мислам, апсолутно. Од каде толку давање на себе до значење дека ние сме тие што ги решаваме работите во Македонијава? Не ги решаваме, ние ги пренесуваме само. А како ги пренесуваме, зависи од нас самите. И кој ќе ми речат тој факел страна, овој не факел страна, или ој, што сме ние роботи? Па јас прво не почитувам новинар што нема свој став. Каков човек е тој како прво и каков новинар е ако он нема своје мислење?
Или ја стално ли ке го подвидкувам опошот кога некој друг ќе дојде мене и ке ми рече ова не треба да го мислиш вака, тоа е кршење на вакви, такви, онакви права. Тоа е моје мислење. Значи, ако јас имам доволно јак јазик да застанам и да си го кажам својот став јавно и да го трпам притисокот против тоа, од гледачи да ме сака некој, да ме мрзи некој, тоа е моје право, апсолутно моје право. Зошто за да бидам добар новинар треба да бидам што безврбетник? Со никаков став во животот, се да гледам вака по линија црно и бело. Чудно, има доста луѓе кои така живеат. Има. Мислам, тоа се медицински феномени. Има. Без рбет, без пола мозок, јак би пратил Хјустон. Таква докторска дисертација се прави, отварат и нема ништо. Како живее човек? Ќе ми дозволиш да завршам емисијата, со уште една сега го пуштам спотот. Но најголемиот дел од луѓето не го гледале, уште помалку го слушале и им препорачувам да го следат текстот. И тоа пред да оди тоа, би те прашал како точно настана се целата музичко-сценска. Овие 20 луѓе кои што ги има и сега овде во студиото, 6 месеци кукавме. 6 месеци, еден по еден како што не отпушта, приговор, чекај адвокатот, чекај ова, чекај она, и тоа беше една агонија. И мојот партнер, кој што е музичар, го замоливме, одлучивме да му кажеме да направи некоја песма, да ја свртиме работата на шега, односно да покажеме дека не сме со свиткани глави, ако сме сите без работа, дека имаме доволно пркос... Со дух во себе. Со дух во себе, доволно пркос да запееме. Не кефте да не чуете кога ви тропавме по врати, па ние ќе се запееме. И ова е буквално песна на станата така, да им покажеме на сите дека ние сме горди на себе. Горди на оно што ние го направивме и ќе си останеме горди. И уште една друга работа, да покажеме дека ние имаме наше мислење и наш став. И не се плашиме да го кажеме. Автор на музиката и текстот е? Александар Рајковиќ, кој што е србин, затоа и песната е на српски. На неговиот мајчин јазик. Така, не критикува. Ние се обидовме да ја преведеме, меѓутоа зборовите се толку специфични што на македонски едноставно не можевме да ја преведеме. Не сме музичари евентуално, тој не сме текстописци, може би ке можевме. Затоа е песната на српски, меѓутоа и поради една друга причина. Оваа ситуација во новинарството не е само во Македонија, него е на Балканот. Нас во нашата борба не поддржа и големиот Денис Латин, Латиница од ХТВ, кој што е познат борец за новинарските права и кога ја слушна приказната... И познат по тоа што 100 пати бил суспендиран. Токму така, 100 пати суспендиран, 100 пати, да. И тој не поддржа и веднаш ја објави песната на својот Facebook профил и ја имаме неговата поддршка. И кога тоа се случи, затоа и јасно ние сакаме да испратиме таа порака до целиот Балкан, до сите колеги така, до сите оние кои што си го дале задникот под кирија. Ти благодарам за гостувањето во емисијата. Ти благодарам што ме поканиш, ти даде можност. Момци, благодарам што дојдовте. Ви посакувам се најубаво во животот, ви посакувам да се што подалеку од новинарството. Не, ој така. Јас ги убедувам обратно. И за да си бидете раат, си бидеш сметководител. Честа, раат. О, четири, дома, деца, четири. Мислам, супер, супер. Па све празник, ова. Само гледаш кога ќе има празник. Еј, ова. Славиш наши празници, муслимански празници. Све се славиш. Добро, ви посакувам да си постигнете тоа што сакате да си постигнете. Ви благодарам на сите што дојдовте во емисијата, што покажавте дека ви има повеќе од колку што имаше новинари на собранието на Здружение на новинари на Македонија. И ви благодарам што ја промовиравте ексклузивно во мојата емисија вашата песна. И текст, и ги замолувам гледачите кои се уште се будни во овие доцет часови да внимаваат и на сликата, меѓутоа и на текстот. До следната емисија, таа е предновогодишна емисија, каде што исто така ќе имаме едни млади луѓе, особено ми се допаѓа кога работа со млади луѓе, исто така многу супер и талентирани. До следната емисија, пријатно и со здраве. Анита, фала многу. Благодарам на тебе. Стање на балканским путевима важно и клизаво. Пазите како возите, а сообраќајна контрола е утврдила да све веќе број граѓана вози урлико брз. Discriminación.
samo fupe, fupe i televizija u dupe, ma i politika u dupe, hoće da me naguze u dupe, oni hoće samo fupe, fupe. Među nama nije naš. Hey, ja te quiero. Pope, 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 ja te quiero. Hoćeš da paradiraš, javno da masturbiraš, deca da te gledaju, pa kući da vežbaju. Muza je moja harmonika. Što je razvlačiš kad ne znaš da uvlačiš? Hajde požuri, skrati muke. Idu da viraši, začućeš i ruke. Hey, yo te quiero. Hey, yo te quiero. Yeah, go with it.